Vlatko Trajkovski, koji je osuden, nevin, 15 godini zatvor. Ja ne znam kada ćemo odi dušata, na ova hunta, na ova... Sapanistička banda. Prestanete. Ne možem da narečem, nemam zborovi. Po koja osnova je osuden 15 godini? Ubistvo li napravi? Čovjek li utepa? Vlegovo sobranije? Sobranije to li terorizam li je? Milkovsko jezero likvidira policajci, uniformirani lica. Vlegovo je ostranska država. Je, napadna je našata zemlja. Upamtite li, gospodin, toj den njego slušao na Vlatko Vlatre nekoliko pati u izmanju? Ne, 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 da, jedan branitel, od 2001. kada što go sačuvaše život od povejce, kada što beše založnik 48 sati Voračinovo, što je branil svojata zemlja, da se proglasi za terorist i 15 godini da biti zatvor. Pa što misle ti je javni obvinitelji što go je nosat presudata? Mirno li će sedine nije? Bara je Makedonija, severna, je dadokme, bara je albanski jazik, го дадовме, шо сакат уште. Душите ли ни ги сакат? Нема да му ги дајме. Македонецот не се покорува. Нема да бидиме покорени. И 15 ќе лежи у затвор. Ја сум надвор. Ја ќе враќам на сите што да носат престуд. Само нека се малце да се размислат што, какви пресуди носат. Со пари, подкупени. Каде е партијата ВМРО да помане да излези сега? Каде е Заев што даваше дека Македонија слободно ќе живе? Значи што ги даде лажните изјави пред да стане председател на парламентот, дека ќе биде премиер, дека ќе биде виткање на кичми, се излагал. Може да си е свитка кичмата на децата дома. Децата негови ќе страда за цел живот. Моето у затвор ќе страда. Неговите ќе страдат дома. Јас не знам како може да се донесат пресуди од рака изваени. За упад со собрание, за два шамари терорист да биде. Смилковско езеро масакираја деца. Што јас не навлегувам во тој случај дали се виновни или не тие што беа осудени. Меѓутоа парите се во прашање овдека. Пари се плаќа. Се продаваме за пари. Дали треба Македонија да живе и подкупена со пари? Дали треба со пари слободата да ја браниме? Која Европска Унија ќе не примни нас со вакви процедури, со вакви закони, со вакви донесени одлуки? Која одлука Катарска и Вилма ја донесе? Вилма беше 15 години член на ВМРО ДПМН. Каде што кога конкурираше да биде председател на Врховниот суд и апелација, не и дозволија, отиде во воената револуција, со кутони да ја гаѓа портата Македонија, заедно со Заев, заедно со Шекеринска, со дезертерите во 2001 што ни ги тепаја децата. И сега тие ли правдата ќе ја носат во Македонија? Пратли конфликт етнички, ние немаме против албанците ништо. Албанците се народ на во Македонија. Живеели и ќе живеат тука се родили. Тие го прате разорот меѓу Македонија. Нека не изјавува Кацарска дека било организирано. Ако било организирано, немало да се слуши во 18:50, ке се случило пред да се пее химната. Зашто не го земат во обзир организаторот Велјановски, каде што му дозволи да ја пеат химната, каде што не го исклучи тастерот, каде што имаше пријавено тројца кандидати за говор, каде ги прекина и му даде пауза, да ја пеат химната албанска, да направи разор во македонскиот народ со етничката припадност. Ние немаме етничка разор. Се смириме, 2001 беше платено и сега ли сакат рад да има? Така ли мисли Зорав Заен да се спаси? Господио, кој мислите дека взимал пари за пресудите? Па се гледа, не треба вие како новинари сте доволно свесни кој ги зема парите. Кој се подплатени овдека? Зошто се бори двобој сега да се обнови јавното обвинителство? Сајо, зошто? Зошто ги купија со пари Муковски, Арнаудов, Василевски?
Со притисок ли ги купил со пари? Тендери му дадоа и пари. За да потпишат, за да може да бидат во власт. Не се зема власт со пари. Таа е крвава власт. Зап за зап, крв за крв. Јас пред цела Македонија давам. Детето моје ке лежи у затвор 15 години. Јас нема да бидам равнодушна на двор. Нити јас, нити другите што мислат дека треба да бидат равноправни. Зошто го скинаја Орце? Зошто го скинаја Мијалко? Зошто го натераја Груевски дизбега? Зошто има се закара дека ќе го линчуваат? Зошто Митко Чавков го затворија два дена пред пресудата? Ако сакаја да бегат Владко Трајковски, Чавков, Душко Лазаровски и останатите, ќе бегаат две години. Кое ние го бараме обвинителство? Кое го бараме ние правна држава? Кое бараме да влегуваме во НАТО? Со корупција и мито? Значи ги купуваме пратениците за да гласат за нас. Тие што не се купуваат, што не се покоруваат, ќе лежат у затвор. 48 во ознака лежеа вака. Јас сум политичар. Од 80-та година се расправам со политиката. Али вакво владење, во ваква хунта, 48 во информбирото беше. Преку ноќ ги затвораа луѓето и ги носеа по затвори. Зашто? За самостална Македонија? Која самостална Македонија ја зборува Зоран Заев? Ова ли е стална Македонија? Самостална Македонија. Кој ќе го примни во НАТО? На која основа ќе го примни во НАТО? Дали се распрашал? Како може еден премиер лажно назначен со камуфлажа да биде премиер, да биде председател на собрание за време на должност, да напушти, да дезертира, да оди во Приштина, да направи пункт овака, да мала против македонскиот народ и сега тој да те води државата? Да го примнат не... Доволно свесни мажи имате вие што сте служене војска. Еден дезертер во војска се казна со смртна казна, а не се става начело на државата. Да биде начело на државата дезертер. Зашто? Зашто? Дали господино села ќе има доблес и јавно да излези да каже кој го нападна, кој го удри? Хунтата на Ахмети и на Зоран Заев. Ја вечерта ги вадев од штаб по наредба на Саше Тасецки. Со хемеринзите ги носев. Тала Джафери, компанија во Джорчево касарната. Зашто ги носев? За да ми го отшива детето. Ако ја бев терорист, дали би ги носел? Најголема е грешка, што не било организирано. Ако било организирано, нити ние ќе сме излегле од собрание, нити тие ќе излегле од собрание. Се знаеше качунките кој ги носеше. Плакениците на Зоран Заев. Сите осуденици од затворот, што беа осудени до живота, ги пушти и ги не стави со качунки. Да влезе и да направат ексеси. Првото влегување му беше со глуби да се поздравува. И почна да прават ексеси. Нека му е на чест се тоа што го направи. Ќе живе и Македонија, ќе издржат Македонија. Само како ќе издржат ќе и со кој совет ќе живе? Совестот ќе ги јади цел живот. Во гробот ќе не натурува.